Значи, како резултат на рацијата, кој што се случи во ноември 2008 година, каде што беа приведени околу 23 сексуални работнички, и при тоа им беа прекршени, значи, повеќе права од страна на органите на државата и судот. 13 од нив се согласија и се осмелија, значи, да поднесат тужба за заштита на нивните повредени права пред Основниот суд Скопје 2 Скопје. Со оваа тужба 13 сексуални работнички, значи, бараат од судот утврдување на повреда на правото на приватност и правото на забрана на тортура, нечовечко и деградирачко постапување и казнување од страна на МВР, Основниот суд Скопје 1 Скопје и Клиника за инфективни болести како тужени страни во постапката. Ако го добијам случајот, ја ќе бидам среќна жена на светот. Не само ја, и сите женски. Затоа што нема да има тоа третирање више. Не ќе има третирање. Малтретирање не ќе има. И ако сме проститутки, ние сме луѓе. Исто како они што се луѓе. И ако биде пак тоа, пак ќе ги тужам. Ќе си го барам моето човечко право.